Се наоѓаме во атерот на селото Стар Истевник. Овде пред неколку месеци имаше голем пожар, при што отидоа неколку десетици хектари борова шума. Што ќе се случува со ова место овде? И што по пожарите? Разговараме со шумарскиот инженер Борче Бојчевски, кој што неколку години наназад ја следи оваа проблематика со пожарите. Има вршено опити на земиштето по пожарите. Па еве, Борче, тука сме гледаме, значи има стварно катастрофална слика о пожарени стебла. Што ќе се случува со ова место? Сега може да забележите дека после пожарот овде имаме едно апсолутно 100% уништена шумско земјиште, односно шума, што значи дека сега надлежните институции правично треба да излезат на терен и да извршат санитарна сеча. Зошто? Затоа што овие оштетени дравова, уништена шума, веќе е подложна токму на разни зголемување наталитетот на разни штетници и болести, кои што се потенцијална опасност на токму здравата шума која што се наоѓа веднаш од спротивниот дел од нас. Затоа, овдека сега многу набрзо ќе се пристапи кон уредување и санитарна сеча на оваа шума, што ќе доведе до оголување на теренот и оваа покривка која што се јавува овдека и ја штити, го штити оваа земјиште токму од овие процеси кои ги напомнав предходно, ја има својата заштитна улога, веќе ја губи, така да во времето кое што доаѓа веднаш после тоа се очекуваат овдека појава на интензивни процеси на ерозија, свлечишта, поплави, кои што му се закануваат на магистралниот пат, но и овдека на локалното население кој гравитира во овој предел. Да, ерозијата е една од последиците од пожарите, кои се другите последици? Да, ерозијата е една од последиците. Последиците се многу кратни, многу бројни и во економска смисла не се мерливи. Зошто? Затоа што освен економската вредност директно која што има дрвото, има според некои последни анализи праени на светско ниво, се набројани повеќе од 5000 функции различни кои што ги вршат шумите. Така да тешко дека може да се валоризираат и во економски смисол да се определат тие вредности кои шумата ги има. А да, тоа се многу бројни. Сведоци сме дека февруари месец, март, беа критични за шумите во Пијанец и Малеш. Изгореа над 200 хектари шума. Најчесто предизвикувач на тие пожари беа луѓето. Зошто луѓето ги палат шумите? Тоа е веќе еден нов аспект на кој треба да се обрне внимание, а тоа е последиците и причините на настанување на пожарите. Најчесто како фактор се луѓето. Има многу други причини и последици за настанување на пожарите во шумите, но најчест фактор се луѓето кои некогаш ненамерно, но јас мислам дека некогаш и намерно пристапуваат кон такви девијантни појави на палење на оган во отворено, некогаш без цел да предизвикаат штета, но некогаш и со цел да предизвикаат штета, несвесни за сите последици кои што се случуваат после пожарите. Мислам дека во прашање е нивото на јавна свест на населението и воопшто во општеството во кај нас, така да како апел би повикал на конкретни мерки и активности за действување на зголемување на јавната свест на населението, а не само декларативни изјави дека ќе се подобрат одредени работи, како подигање на јавна свест, набавка на опрема за против пожарно действување и така натаму, бидејќи во годините предходни само следиме декларативни изјави, но во суштина во институциите кои се надлежни први да излегуваат и да реагираат за шумските пожари, се нема многу променето и нема раздвижување на работите. Дали во таа смисла може да се каже дека и не се, еве, локалните територијални противпожарни служби, екипите на подрачните единици на Македонија, на македонски шуми, не се доволно опремени? Што со овој проблем? Како вие гледате? Да, тоа е еден од главните проблеми, но тоа е
веќе проблем кој што е репресивен, односно после еден од репресивните моменти, односно после појавата на пожар, како да се действува, што да се действува и со кои средства да се действува тука, да, согласен сум дека институциите надлежни во тој дел се многу минимално опремени. Желбата кај вработените ја има, но опремата која што ја имаат на располагање е многу минимална за да може благовремено да одговорат на предизвиците со кои се соочуваат. Само во последните десетина години на оваа територија има изгорено неколку илјади хектари високо квалитетна шумска површина, трајно уништени површини под шума со разорен биодиверзитет, еколошки девастирани подрачја, каде што, за да се врати сето тоа, не се потребни една, две и три години, туку се потребни неколку десетици години за да повторно екосистемот се стабилизира и се изгради каков што бил пред пожарот.